За 10% Штипското јавно претпријатие Исар ќе ја покачи цената на ѓубрерината. Одлуката доаѓа во период кога Исар се соочува со огромни финансиски проблеми, кои вклучуваат стари долгови и пред се скапи енергенси. Согласно обврските кои што ги наследевме, односно товарот кој што го наследевме, долг од 5 милиони евра, од кој што 60-70% се за кредит кој што не е плаќан со години. Ова зголемување е минимално и согласно методологијата за утврдување на депонирање и однесување на сметот. Доколку Исар на овој начин не санира барем дел од проблемите во работењето, последиците во догледно време ќе бидат големи и за претпријатието и за граѓаните, објаснува Здравков. Ние до сега штедиме, не правиме непредвидени трошоци како што се прскање со алги, чистење депонии кои што се милионски суми, сето тоа го правиме со наша механизација, не купуваме нови метларки, работиме квалитетно и рационално, односно секаде каде што можеме да намалиме, намалуваме. Помалку трошиме гориво, помалку трошиме материјали, но сепак пазарните цени е нешто што не можеме да влијаеме. Новото покачување во реалноста ќе изгледа вака. Семејство кое досега плаќало 1000 денари, сега ќе плаќа 1090, што значи зголемувањето во просек би било околу 100 денари од сметки. Иако покачувањето на цените секогаш е крајно непопуларно, со последните 10% плюс, Исар по долги години се изедначува со другите општини, вели компаративниот преглед. Што се однесува до другите општини, во споредба со општина Штип, цената на ѓубрерината е следна. Град Скопје, 3,59 денари за метар квадратен, Струга, 4,2 денари, Виница, 2,8 и Охрид, 2,4 денари за метар квадратен.